Полнењето на подрумите почна да ги празни џебовите на граѓаните. Периодот на подготовка за Зимница ќе го олесни домашниот буџет за околу 100 евра, зашто за правење граѓаните имаат долги списоци. Ајвар, пинџур се прави, карамфиол, зелка, пиперки, патлиџани, зелени патлиџани. Најголем број на семејства сезонава на Зимница ја започнаа со традиционалниот ајвар, а годинава цените на намирниците се речиси идентични со лани. Најактуелен ајварскиот пипер и се продава по 22 денара и 20 тука некаде. Од 20 до 22. Значи, дозволуваме да бират луѓето 22, на цела вреќа 20. Младите ги даваме по 12 динара парче или цела вреќа 120 динара. По ајварот вообичаено следува полнење на теглите и бурињата со туршија. Корнишоните ги даваме 30 динара килото или, ако сакат цела вреќа, на 25. Актуелни се сега зелените патлиџани, тие се за сега 30 денара. Други некои работи кои ме интересираат, везениот пипер сѐ уште е 50 денара и сега ќе излезе и зелен за туршија. Пиперите за туршија се околу 30 денара, така се движат. А морков 30 денара и 40 денара имаме морков. Кога сѐ ќе се стави на куп, есапот изгледа приближно вака. Во просек за ајвар се даваат 1500 до 2000 денари, за туршија по 1000, задолжителните низа пиперки чинат 500 денари, а на ова треба да се додадат и неизбежните зелка и прас, чија што сезона доправа следи. За мене е скапо, па за другите, не знам. Сепак, колку и да се жалиме, без Зимница нашиот народ не останал ниедна година, па така и годинава. Ќе се крати од друго, но ајвар и туршија мора да се има.